Овие договори се дел од трите постапки за доделување риболовни концесии кои беа донесени со одлука на владата. Во оваа постапка беа опфатени 16 риболовни води, односно шест риболовни ревири и 13 рекреативни зони, од кои денеска се потпишаа шест договори. Станува збор за акумулациите Стрежево, Козјак, Мантово, Паљорци, Мавровица и Глобочица. Инаку, владата годинава донесла одлуки за започнување три постапки за доделување концесија на рибите за организирање рекреативен риболов, во кои беа опфатени 47 риболовни води, од кои 28 за риболовни ревири, односно реки, и 19 рекреативни зони акумулации. Третата и последна постапка е во тек и во истата се опфатени 10 риболовни води. Во оваа постапка, покрај доделувањето концесија за организирање рекреативен риболов на пет риболовни ревири и три рекреативни зони, започната е постапка за доделување концесија за вршење стопански риболов на двете риболовни подрачја, Охридско езеро и Дојранско езеро, за што до крајот на месец јануари следната година се очекува да бидат склучени и договорите. Во моментов немаме концесионер на Дојранското езеро. Постапката ја води Министерството за земјоделие. По последните сознанија што ги имам, требаше да помине уште една комисија и да се објави самиот оглас за избор на концесионер. Таа постапка за избор трае еден месец, мислам, огласот за распишување. И се надевам дека тоа ќе биде што е можно побрзо, а со тоа ќе ги решиме и проблемите и за заштита на рибниот фонд и ред други активности кои што треба да ги исполнува. И мислам дека се дозволува, свесно се дозволува за спортскиот риболов, а меѓутоа треба да заштитиме од она поголемото ловење со мрежи и такви работи. Јавното отворање на понудите од третата постапка беше на 24 овој месец. По евалуацијата на понудите ќе се поканат сите понудувачи кои имаат доставено комплетни и прифатливи понуди да учествуваат на електронската аукција. Критериумот за избор на оваа постапка, како и на претходните два, е највисокиот понуден концесиски надоместок. По завршувањето на оваа постапка, следната година се предвидува започнување нова постапка со која што ќе се опфатат сите риболовни води, за кои во постапките во 2018 немаше заинтересирани понудувачи или немаше доставено прифатливи понуди. Согласно Законот за рибарство и аквакултура, рибите од риболовните води за организирање рекреативен риболов се доделуваат на користење по пат на концесија за период од 6 години. Основна цел на доделувањето на концесијата е создавање услови за организирање рекреативен риболов, односно овозможување на вршење заштита и користење на рибите преку планско експлоатирање на одржлив начин.